Во меѓувреме нова тема, видеоматеријалот кој што ќе го погледнете во продолжение се чини совршен вовет. Токму вака, Сдруженијето љубители на класичната музика во 2020 чином го честитаа Светскиот ден на хармониката. 3 години подоцна го одбележуваат денот без безбедносни протоколи кои што ги имаше поради ковид пандемијата и со голем концерт за кој што разговараме со нашата соговорничка. Велам добро утро за професор Зорица Каракутовска. Добре ни дојдовте. Добро утро, благодарам на поканата. Кај мене побудивте многу широки емоции за ова видео, бидејќи ова беше првата година во 2020-та која поради пандемијата моравме да го поспондираме концертот по повод Светскиот ден на хармониката и тоа беше најтешкиот период во мојот живот, бидејќи ние сите хармоникашите сме емотивно врзани со денот на хармониката, роден денот практично на хармониката. Тогаш го поспондиравме, го организиравме во октомври на отворено во Сулијан. Меѓутоа не беше тоа. Ова вака во пандемиски услови беше снимано, беше монтирано и сепак најдовме начин да го одбележиме денот на хармониката дури и за време на пандемијата. И ако праша некој зошто 6 мај, одговорот е дека во 1829 на денешен ден е патентирана хармониката? На 6 мај. На 6 мај. Да, на 6 мај е патентирана првата хармоника. Ја патентирал Цирил Димијан во Австрија. Интересно е тоа што се работи за многу почетоци на хармониката и тоа нема врска со денешната хармоника, но да, инструментот се викал хармоника, бил составен од една мала кутија која што имала само 5 некакви дирки и мев и практично тоа се зачетоците на она што денеска го имаме како совршен инструмент, инструментот хармоника. Ситно броиме до 6 мај, кога ќе се одржи концерт во Македонската филхармонија. Каква ќе биде програмата, професор Каракутовска? Програмата специјално конципирана за љубителите на хармониката. Ги има многу. Сакам да кажам дека оваа година имаме мал јубилеј. Добра. Мал, 15 години, значи 15-то издание од свечениот концерт. Ќе прикажеме солистички точки на хармоника, ќе прикажеме хармоникашки ансамбли, ќе прикажеме хармоника со други инструменти, хармоника со глас, ќе се представиме со дела кои што не биле оригинално напишани за хармоника од времето, значи кога хармониката не постоела во овој вид како што спомнавме, значи транскрипции на дела кои што се свират на хармоника, ќе настапиме со оригинална литература за хармоника и ќе имаме чест да слушнеме премиерно ново дело на нашата позната и веќе светски призната композиторка Бете Илин, која што за нас напиша македонска парафраза. Така да во подготовки сме, во големи гужви, но многу задоволни од она што се случува. По ковид пандемијата свативме колку ние како публика сме гладни за културни настани. Ги сака ли публиката, доаѓа ли публиката на концертите кои што Сдруженијето ги организира? Се бара ли карта плюс секогаш? Секоја година се бара карта повеќе. Ние 4 години поред пред пандемијата го одржувавме концертот на големата сцена на Македонскиот народен театар. Секогаш се бараше карта повеќе и ја помневме, значи, колку има таму, над 600, да речам, 600 луѓе во публика. Сега со пандемијата, за жал,
изгубивме дел од публиката. Причината е тоа што тие 3 години во кои што ги организиравме, 20, 21 и 22, моравме да направиме концерт со редуцирана публика. Прво многу малку, па малку повеќе, но оваа година се одлучивме концертот да го одржиме во камерната сала на Македонската филхармонија од 19:30 часот. Еве да споделиме информација со вашите гледачи, дека билетите се веќе пуштени во продажба на билетарата на филхармонијата. Да, постои интерес, малку ради празниците дел од луѓето беа одсутни од Скопје, но мислиме дека денеска и утре веќе претпоставуваме дека ќе се продадат сите карти и дека стартуваме со она за кое што и тие се дојдени, а ние да им дадеме дел од себе, да им поклониме прекрасна музика на хармоника. Оние кои што ве познаваат, знаат дека сте првиот дипломиран хармоникаш од пионерската генерација во Македонија. И сега многумина кога ќе се спомне хармониката ќе кажат дека не е инструмент кој е компатибилен со класична музика, ниту пак со жените како музичари, но вие го докажавте токму спротивното. Хармониката е релативно млад инструмент. Во овој вид во кој што гледаме денеска како хармоника со баритон, басови специјално наменета за изведба на класична музика, постои некои 60 на години. Во овие последни 60 години таа го доживеа своето совршенство, инаку хармониката е потомок на оргулите. И не се согласувам дека не е инструмент за класична музика, а таа се повеќе зема место, значи во класичната музика и не само како солистички инструмент, туку и многу често, се почесто се случува да се најде хармониката како солистички инструмент со симфониски оркестри, се повеќе луѓе пишуваат таква музика. Еве, јас утрово да си ја пофалам нашата композиторка и да кажам дека ние во Скопје ќе ја оддадеме почит со вклучување на 2 нејзини дела во програмата, а во исто време, на 6 мај, нејзината композиција The New Tomorrow, Грейсон Мейсвил ќе ја изведе со симфонискиот оркестар на Нов Зеланд, додека во Литванија, Каунас, филхармонијата на градот Каунас и еден солиста од на хармоника, ќе го изведат исто така нејзиното дело The New Tomorrow. Така да, добро е што покрај тоа што во Македонија се свири одлично хармоника, можеме да се пофалиме дека имаме и композитор кој што одлично пишува за хармоника и со тоа уште повеќе не прави во врвот на светско ниво. Сакам да споделим уште една убава вест, имено на 148-то Генерално собрание на делегати, кое се одржа во октомври 2022 во Швајцарија, бевте избрана за потпредседателка на Светската унија на хармоникашите. Што за Македонија значи една професорка македонка да биде на чело на оваа унија? Овој што е начелото на унијата го чекаме денеска да слета во 14:30, тој е председателот Мирко Патарини. Македонија, тоест Сдруженијето љубители на класична музика, на кое што сум јас председател, од 2001 година е членка на Светската унија на хармоникашите. Ние во сите овие години имаме многу високи позиции во однос на она што го работиме кај нас и во светот. Наши кандидати се наоѓаат многу често, значи во врвот, во елитата на свирењето на класична музика на овој инструмент. Јас сум била во музичкиот комитет, највисокото професионално тело во унијата, и да ви кажам дека ова беше последователно некако за мене ред да се пријавам за да се кандидирам, бидејќи секој мора лично да се кандидира за оваа функција. И да ви кажам дека на тоа собрание за кое што пред малку говоревте, јас сум оној од 3 председатели кои што помина со најголем број на гласови и сум особено голда. Тоа не е признание само за мене лично, туку тоа е признание за целата наша држава и за комплетно Македонската школа за хармоника. Не очекува директниот пренос, сосема накуса за последното нешто што сакам да ве прашам, каков е интересот на младите за хармониката? Вие ги поставувате темелите, но? Да, постои интерес, апсолутно. Треба да се напомене дека бавењето со музика е секогаш многу убаво. И јас ги советувам сите да најдат начин да на своите деца им обезбедат, да им дадат можност да свират на некој инструмент. Дали ќе е тоа хармоника, дали ќе е клавир, дали ќе е виолина, дали ќе е флейта, sejedno е. Но музиката е тоа е уметност за која и со која се живее. Така да им се
да им се овозможи, а потоа ќе се изфилтрираат оние кои што ќе сакаат да продолжат да се бават и ова да им стане вистинска професија. Ние се гледаме на 6 мај во Македонската филхармонија. 19:30, билетите се пуштени во продажба, ќе ни биде чест и задоволство да дојдете и да ги споделиме овие прекрасни звуци на хармониката со сите вас. Професор Каракутовска, благодарам за честа, благодарам за гостувањето во Македонија. Наутро со сето она што ќе биде ново се разбира, повторно се гледаме во студиото. Благодарам на поканата.